Шефе, јави ти се да ти кажам, не можам веќе, ќе дадам отказ, не можам да работам веќе у киното. Зашо бе, Петар, шо биде сега, шо фале? Не можам, цело време со такси натаму, наваму, многу трошок е, не бива, не бива, не ми одговара. Ако би ќе ти обезбедиме службена кола, може ли така? Ама, знаеш како, не ми се некако работе, не можам, не можам едноставно, не е тоа тоа. Зашо бе, Па Петар? Некако гладен, не бива, не е така. Ајде, ќе ти обезбедиме и захрана, не е проблем. Може ли така да направиме? Ајде, оти те многу сакам, оти си многу добар шеф, инаку не, не сум. Се ќе биде. Се ќе биде кој што треба, Петар. Фала, шефе. Ајде. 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 Кире, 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 Кире. Упали идејата, доби. Топ. Ало, шефе. Ало, кажи ми, Кире. Абе, може ли малку повисока плата, бе? Утепа се од работа, бе, не бива ова, бе, не стасува, бе, мала платата, бе. Може ли малку повисока да биде? Шо сега, не ќе да работиш, шо? Абе, не, не ќе, ама, повисока плата, многу работа ми е. Чекај, чекај, ама знаеш шо? Кажи. Отказното решение ти е на тебе спремано уште од лани. Дојди само после, потпиши се, ајде.